Здраво, јас сум Виктор Дано, уредник на IT.com.mk. Се наоѓаме на AllWeb со Давор Рунје. Тоа е основач на DARP, хрватската маркетинг компанија која што направи фантастични кампањи што се офлайн и онлайн. Тоа е и моето прво прашање. Вие направивте кампања со Креш и со Нескафе, која што почна на друштвените мрежи, потоа се претвори во офлайн светот со закачување на шоли на Нескафе на мостови, со правање на краш кампањи која што поклонувате подароци. Како луѓето реагираат кога ќе добијат реален подарок, а не виртуелен од друштвена мрежа? Па мислам иначе, една од највеќих предности друштвених мрежа е управо тоа што се дали обичним луѓима могучност за своја искуства и стварног живота пренесу на виртуални свет. Така да заправо ми смо увек били компанија која се фокусирала на тоа да спои тај некав офлайн и онлайн свет и ту имамо некако најболи резултати. Луѓе доставно, тоа е, мислам, иначе клуч успеха друштвених медија, управо тоа могучност да ви фотографија стварног живота ставите на интернет да би коментирали со своим пријателима, након тоа се с нима нашли и сликали се јоше. Дали кампања, ове маркетинг кампање, мора да буду офлайн и онлайн? Например, да не буду ограничени само на онлайн, да пролаѓа, например, да ти заѓе надвор у офлайн свет, за да буду по-успешни, за да биду, едам, да даду боље резултати? Па не мора нужно бити, мислам, ми имали одличних онлайн кампања, али то е оно, кад радите само онлайн кампању, онда имате на једну руку заведено из олеђа. Кад можете радити онлайн и офлайн, онда имате пуно више могућности. Оно, почете нешто онлайн, направите то офлайн, типа шалице, тако нешто, онда опет о томе снимите видео, па опет то ставите на интернет, па онда опет то људи на интернету гледају, шерују, тако да оно, у тим комбинацијама меѓу онлайн и офлайн се заправо добива некаква занимљивост и најбољи ефекти. Моје задно прашање е како убедити клиента да треба да направи такви откачени кампањи, такви кул кампањи што може што како да бидам да бидам искрен, мора и не мора да даат прави резултати. Како да ги убедите дека не е само да објават реклами, да платат за реклами на Facebook, него да прифатат да направат цел зоолошки парк како што е Крш направи. Тешко питање. Мислам да е ключ тоа да морате веровати такви проекти. Значи, ако ви верите што такав проект би добар и направите еден, клиент вам не треба имати нека истражување тржишта за да би знаел да е кампања добра. Ер кога е наша кампања добра, онда нега пријатели зову да се види ту кампања. И онда он зна за тоа што види на интернету, за тоа што види да луѓи шерају те филмиќе, види да луѓи тоа стварно раде, и он едноставно осјете сами по своје некој друштвено окружење да тоа функционира. Једанпат кога стекнете поверење, онда е пуно лакше. Први пат е наравно тешко, ќер кој сваки други посао, но први пат е најтеже да говорит. Нама е за прву кампања требало доста убеживање краша да тоа стварно направи, али кад су видели да ми веруваме стварно тоа толку да им не пуштамо на миро, онда су рекли оне, ајде, ајде му проба да видиме шта е тоа. Фала пуно.